Секој ден 17 луѓе умираат чекајќи на листите за трансплантација и тоа е навистина недозволиво. Единствената причина за тоа е немањето на органи. Подигнувањето на свеста кај граѓаните, атакирањето на сите предрасуди кои што го имаат е исклучително, исклучително важно. Мислам дека на листата имаме околу 12 пациенти, што вака личи не е многу, меѓутоа верувајте, многу од тие пациенти кои што ни се на листата ни умираат, чекајќи го органот. Така да, ако ви кажам дека секоја десетина минута во светот се додава по еден пациент на тие листи, тогаш можете да замислите колку луѓе губиме. Со нешто што реално можеме да го поправиме. Законот е еден од мерките кои што ги превземаме за подигнување на свесноста за органдонорството. Потенцирам, доброволно е. Значи, и со новиот закон сѐ ќе биде доброволно, меѓутоа додаваме една можност да секој индивидуалец сам си се пријави, сам си реши за себе, да не чекаме семејството да одлучува. Значи, тоа е една од мерките кои што ги превземаме повторно за доброволно, своеволно одлучување за органодарување. Очекуваме да влезе деновиве во владина процедура.